сме. Епа, добре ни дојдовте официјално. Уживаме со музика на почетокот и после кидеме со нас малку. Ајде. Into my eyes, tell me, do you realize? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? Don't you know it's true, girl? I wanna be with you. Would I lie to you, baby? Yeah. Everybody wants to know the truth. In my arms is the only you. Hid my heart behind the open door. Now it's open, I can do no more. I'm telling you, baby, you'll never find another girl in this side of mine. Look into my eyes, tell me, do you realize? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? My arms is the only you. You hid my hand behind the open door. Now it's open, I can do no more. I'm telling you, baby, you'll never find another girl in this side of mine. Look into my eyes, tell me. Видете, видете. Да ги поздравиме. Колеги, работете, работете и си пеат тие, си пеат. Да. Добро ни дојдовте, го следите најновото издание на Урбан Так. Имавме преубав почеток, верувам дека ви се допадна целиот овој настап. Горјан успеа да ми побегне. Ке дојде пак. Така пред камерите. Срам да ти е. Светле, самото... Светле, може да бидеш поблиско да се префлашвамо. Може, не е проблем. Како си, Светле? Супер. Леле, колко хубаво звучи, вака да ни доаѓате почесто. Да, ви се допадна. Абе, една песна да ни испеете и од мене поинако, сериозно. Мене ми се допадна, секогаш ми убава. Сериозно. Тоа се гледа дека, навистина, се познава енергијата ваша која што несебично ја давате. Сме биле присутни на многу ваши свирки и тоа и години, години наназад. Поправим, ако грешам, 14 години сте... Да, во декември веќе 15. Вау! Машала! Машала! Светле, колко години имаш? Нема да зборуваме, дамите не се прошуваат за години. Не ми е проблем, може да кажам. Светле, да, Светле, памети ме од малите екрани уште на само 11 години кога имаше таа на детски начин, растата си да се тебе. Мислам дека го заборавиле луѓето, тоа меѓутоа има луѓе кои што го памтат. Некои работи не се заборава. Морам да признам дека одлична беше и штета што се повлече од водителската улога некако. Па не знам, ми траеше таа пасија некаде до трета средно, до 17-те на години, не знам, нешто се случи, се промени во мене и одеднаш престанав да сакам да го правам тоа и затоа и се повлеков. Сум помислила неколку пати да се вратам во ваква некоја атмосфера, меѓутоа не знам, до сега не сум се решила. Не викам дека тоа нема да се промени. Мислам, беше одлично, дека си тука, од сите дечиња кои што се појавуваат, тогаш бевте, може би, девет... Да, многу девојки бевме, девојчиња, да, и двајца, тројца, момци. Беше најопуштена некако и сите предвидувавме некаква кариера водителска за тебе, викавме кој знае кај ќе стигне. Епа ете, се менува. Стигне со музиката, другото се откажи, на кој со тоа ќе стигнеше. Да, те молам, врати се на екраните. Види, фала музички... Може би ќе бидам колешка, не знам. Фала музички емисии кај нас, бидејќи ја сакаш музиката, одлична спојка ќе ти дојде. Ем со на старата љубов, ем со
сега што? Да, добра идеја, да, да, да. Не наплаќаме за идеите, окей, за мене. Окей, супер, супер за мене, што ме тоа така. Баш. South Park има ново видео и може да го, да го видиме на позадина или паралелно. Па не, баш ново, меѓутоа да. Може да се потсетиме. Свежо. Свежо, свежо. Да, многу да ми се допаѓа боите, тоа секако да, изгледа во, во спочето. Па помина некое време, не, не... 2017. Да, еве сум, да. Стварно. Спасија, викаат мако да се одделиш од мене. Не, па не сме, така. Да. Ајде, оди да, таму. Се случи некој нешто после овој спот, малку мене ме снема, искрено. Имав за да ти порасне косата. Да, за да ми порасне косата, да бидам друга јас. Имав интервенција на гласните жици, па морав малку да одмарам. Неколку месеци и еве сега сум веќе во форма, можам да кажам. Така што може да очекувате нешто ново за некое време. Ми требаше малку време да, да се вратам, ете така, кажам. Кога веќе спомена интервенцијата, не знаевме за ова. Драго ни е што се помине како што треба. Што правеше додека не смееше да пееш? Измислував начини како да останам ангажирана и присетна. Предпоставам дека нели тоа е најтешкиот момент, она што секој ден сакаш и го правиш, сега треба малку да ти биде на пауза. Па тешко е многу, тешко е особено кога си екстроверт и кога сакаш да зборуваш многу пред се, а особено, мислам, да, ваквите ситуации ги погодуваат баш тие луѓе кои што зборуваат премногу и кои што се отворени во настапот, да речам. Не смеев да зборувам некое време. Мислам дека тоа ми беше најтешко. Тука сваќаш колку. Па недела две, не, не е малку. Не е малку. Воопшто да, воопшто да, да не зборуваш. Воопшто, да, да, да. И потоа постепено, нели, внимателно, бојата на гласот ти е промената, малку психолошки тоа, додека се снајдеш. Имаш нова боја, не си звучиш како што си звучил предходно. Меѓутоа, со тек на време, поминаа месеци, се вратив на самата себе, да речам. И нормално, мислам, се, се опушташ со тек на време. Во меѓувреме се подготвував за приемен испит. Се запишав на втор факултет, се запишав на факултет за музичка уметност. Така што, да, се трудев да бидам окупирана и мислите да ми одат на, на друга, на друга страна, страна, да не мислам на тоа што се случува во моментот. Да. И функционира, нели? Па функционира, мора така, инако... Нели, може се да ни се сврти во главата. Да. А тоа е најтешко. Тој момент психички и психологија е најтешко, ама мислам дека ова е животно искуство што што многу те научи. И те прави посилна. Па сигурно да, да. Сега веќе е далеко зад мене, така што лесно ми е да зборувам. Баш, баш, баш. Да, да. Што е со свирките и настапите? Ги има постојано сега веќе? И ме интересира колку се сменија времињата, а се сменија за овие 15-ти на скоро години, многу генерации и дали новите генерации знаат да слушаат квалитетна музика како што слушавме ние? Па, да бидам искрена или дека сме на телевизија? Не, не, најискрена, да. Се сменија многу работи во овие 15-ти на години, тоа е нормално, не може да очекуваме дека ќе... Значи, дека е исто како што беше додека ние имавме 19, 20, 18. Слушаат музика, меѓутоа слушаат различна музика. Оно што малку ме изненадува, може би негативно е, слушаат помалку бендска музика од порано, барем повеќето луѓе кои што ги запознавам. Некако достапноста на информации, леснотијата со која што доаѓа до тие информации, малку може би ги прави помрзеливи. Мислам дека ние се трудевме малку повеќе да дојдеме до некои нешта, бидејќи ни беа потешки, нели? Потешко достапни. Знаете како, сепак, ета, се запишав сега на факултет, така што се дружам со доста помлади луѓе, меѓу кои Дина, која што знам дека ви беше, нели, гостинка, да. За малце ќе се погодевте ми. Да, ми кажа, ми кажа, викам, баш ќе беше супер, ама ете, не видно. Во некоја друга прилика. Сепак, можам да кажам дека има нови деца, условно кажано, кои што ги запознав сега и кои што ми изненадија многу позитивно, се многу талентирани, ги интересираат работи, пијат како сунгер. И од нив јас барем, како повозрастна, очекувам многу. Така што има надеж. Така, многу убаво тоа кога има измешани генерации на факултет, бидејќи најчесто нема, нели, после средно одиш на факултет и сите се таа твоја генерација. Ама вака, некако која ќе се помешаат неколку различни генерации, мислам дека веројатно е
по-богато искуство. Па и мене ми... Много по-различни перцепции гледаш. Или ми дойде на кара кажеш, окей, добро, ке пораснат и виден ден. Па им го кажувам тоа. И кога ги кажувам тие работи, после тоа ми е криво, затоа што нема потреба, едноставно се стига во своје време. И јас учам многу. Многу влијаат позитивно на мене. И тие луѓе кои што се таму и целата таа ситуација, затоа што... Како што кажам, многу е интересно кога ќе се измешаат луѓе кои што се од различна возраст. Меѓутоа, во оваа мојава професија, тоа е добре дојдено. Абсолютно. И тоа така треба да биде. Ние сме луѓе што се занимаваат со музика и се такви типови на луѓе. Се дружиш и со многу повозрастни од тебе, меѓутоа и со многу помлади и соработуваш, нели, со многу повозрастни и многу помлади. Нема граници тука. Убав е тој музички свет, нели? Убав е, меѓутоа и голем предизвик е и напорен и бара да си спремен и во форма. Во секој поглед спремен. Па да. И физички, и психички, да. И со време, и со откажување од многу задоволства поради ангажмани, вежбање. Апсолутно. Не е се така како што изгледа на гледачите и публиката, нели? Па пропуштаме доста работи. Не е само два сати, свирка во клуб и толку. Па не, тука се, да речеме го, рачунаш и времето. На пристигнување, тонската проба, чекањето, самата свирка, времето после тоа, пропуштените работи, додека другите се забавуваат, ти секако ја се забавувам, меѓутоа тоа ми е мене работа, нели? Да. Не си бил на нечи роден ден, не си бил на многу настани, меѓутоа добро, луѓето со тек на време се навикнуваат, па и очекувано е тоа да Светле е одсутна од некои, ете, важни нешта. Не ми е се едно, меѓутоа тоа сум го одбрала и така сум решила да живеам. Видим, се јаваш на телефон една песна и да, тоа, ги шармираш. Тоа е тоа. Вистина, да. Размисли баш. Добро, секоја професија бара жртви, меѓутоа, ете, кога имаш вистински луѓе околу тебе, верувам дека го разбираат сето тоа, а бидејќи па и од друга страна публиката навистина многу те сака и кога ќе те види, кога ќе те слушне, никој досега не може да остане рамнодушен. Па и тоа некако е храна за душата, нели? Многу сум благодарна што е тоа така. Малку сум човек што не знае да прими комплименти. И тоа секогаш им го кажувам на луѓето кои што ми приоѓаат со таков муабет. Ти па ја малку не незгодно да или како? Како? Ти па ја незгодно во ситуацијата или како? Па добро, има коментарите се секогаш различно кажани. Пристапот може да е различен, може да е суптилен, меѓутоа може и да е нападен. И тука треба да си... А ти не си секогаш расположен, може би за таков муабет. Баш. Ете, некој сакал да ти направи муабет, а ти само сакаш да си седнеш и да се напиеш вода и да си молчиш малку затоа што си пеел саат време. И јас го разбирам тоа и не очекувам другите да го разберат. Меѓутоа, да, во оваа професија тоа е така. Во сите овие години на сцена, кои моменти, да речеме вака, на прва ти текнуваат како посебни? Како посебни убави? Да. Уф, па ги има многу. Мислам дека првите свирки не се забораваат. Таа трема нема никогаш да ја заборавам. Пред првата свирка свиравме во едно место во аеродром, во еден паб. Имав 19 години, толку многу имав трема. Мислам дека не можев да си го смирам гласот неколку песни, тоа траеше. Знам дека имав една плејада од луѓе тука, поддршка, едно 50 луѓе имаше дојдено за да ме поддржат. Тоа се тие први моменти такви. Првите моменти би издвоила еден момент, тоа на секој пејач му се случува. Кога работиш извесно време, не го чувствуваш најпрви, да речам, тој прогрес кој што ти се случува во пеењето. Малку е потребно време. Мислам дека за секоја професија е така. Меѓутоа, барем во оваа бојава работа има еден момент кога го сваќаш тоа сам за себе дека се случило и тоа е баш точно и си знам и која свирка беше и каде беше и кои луѓе ме окружува и која песна ја пеев. И во тој момент си помислив, леле, ова, не знам, некако многу убава ме дојде. Која со песна што... беше, ајде, тоа може да откриеме. The Way You Make Me Feel од Майкл Джексон. Аха. Да, браво. Таа песна ја пеев и беше, навистина, доста одамна. Оваа ситуација. Се почувствува треперење на глас, таа трема? Во тој момент? Да? Не е тоа трема. Тоа е една неверојатна сила која што ти надоаѓа. Во комбинација со многу силна емоција, затоа што нешто ново правиш, што не си успел до тогаш, и си, нели, горд сам на себе од една страна и немаш простор за трема, да речем.
мислам, така, го чувствуваш успехот во моментот. Тој адреналински момент. Да, да, да. Е, баш во. А што следно ќе слушнеме од тебе, од вас, планирате ли нешто ново да крачката? Па ја планирам јас нешто работам во моментов, меѓутоа да не би да се клише муабетов, ама ајде да не откривам прерано. Така што да, секако кога ќе има нешто, јас ќе ве искомуницирам и се надевам дека пак ќе ме повикате вака да седнеме на муабет, да, да се поделиме. И повеќе настапи ќе направиш. Да, да. Океј, okay, ќе се потрудам. Ти благодариме, Светле, што навистина уживавме во твое друштво. Хала, и благодариме за искрениот муабет. Редко среќаваме луѓе кои што навистина искрено и со емоција говорат. Хала ви таква. Много што ме повикавте. Драго ми беше и на мене. Ќе се видиме и ќе се дружиме след на прилика, сигурно. Горијан следен пат со јажете врзуваме. Мафта! Имате поздрав и од Горијан. Да. Одиме со реклами и уште многу гости до крајот. На оваа четвртоќна емисија останете со нас. Да скратиме реклами, пуштете, немаме време. Бев јас пократок реклами.